Од утре следниве производи повторно ќе бидат оданочени со 5% ДДВ, тоест граѓаните уште од утре ќе плаќаат за 5% повеќе. Преку ноќ ќе поскапи лебот, белиот шеќер, брашното тип 400, маслото од сончоглед, кое понекогаш го нема на полиците, млеко и павлака, месо, бел ориз и свежи јајца. Почитувани, ова се неопходни продукти за човечка исхрана, а поради неодговорноста на владата овие производи преку ноќ ќе поскапат за 5%. За потсетување, во април оваа година инфлацијата е 10,5%. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за обнова на Македонија ќе поднесе закон со кој производите за човекова исхрана ќе бидат ослободени од данок на додадена вредност до 31 декември 2022 година. Дополнително бараме и ДДВ-то за течните горива да биде 5% до крајот на оваа година.